Таксистите уште 7 месеци ќе возат без џипирес фискален апарат. Како што соопштија од Управата за јавни приходи, вршителите на автотакси превоз на патници се ослободуваат од обврската за користење на интегриран автоматски систем за управување до 1 јули 2017 година. Ова значи дека за сите такси превозници се продолжува рокот за воведување и регистрација на фискални апарати со вграден џипирес уред. Од такси компаниите сметаат дека со ваквите уреди значително се олеснува работата на таксистите. Се трудиме што поскоро и по ни одговара на мене, барем лично, да бидат воведени. Сакаме да работиме според законот, да си бидат сите трошкови како што треба по закон. По ни одговара, бидејќи закон ни одговара на наша страна е моментално. И мислам дека тоа одложување не би требало да се случи и не бех известен. Од вас прв пат слушам дека тоа е одложено за наредната година. Да, мислите ли дека со воведување на овие уреди ќе се олесни работата за вас? Да, мислам дека ќе се олесни работата, сите ќе си ја гледаат работата професионално. Управата за јавни приходи со ставањето во функција и имплементација на новиот интегриран систем за фискализација и воведување на фискалните апарати со џипирес отпочна со онлајн следење на готовинскиот промет од секој фискален апарат, односно следење на финансиските извештаи и прометот на даночните обврзници во реално време.